Делчевскиот регионален центар за застапување продолжува со градење на капацитети за Архуска конвенција во регионот Пијанец Малеш. Како дел од овие активности, како што информираше координаторката Родна Деловска од регионалниот центар за застапување, присутните се запознаваат со правото до слободен пристап до информации како еден од најважните столбови на Архуската конвенција. Архуската конвенција е меѓународен договор кој што е донесен пред 30 години во градот Архус, а од пред 15 години е вметнат и во македонското законодавство. Инаку во рамки на овој проект кој што го почнавме уште во јуни месец, а ќе трае до крајот на годината, имаме спроведено две истражувања. Едното е веќе завршено и тоа се однесува за локалните самоуправи од регионот и за Центарот за развој на Источен плански регион. За тоа кои стратешки документи се донесени во последните 4 години од областа на животната средина и за колку од нив се направени стратешки оценки за влијание на животната средина и во колку од нив е вклучена јавноста кога се креирани како документи. И правиме уште едно истражување кое што се одвива преку онлајн анкета, за чисто да го опипаме пулсот на граѓаните во регионот и да видиме какви се нивните презнаења за Архуската конвенција и за трите столбови на Архуската конвенција. Само да појаснам дека станува збор за меѓународен договор кој што е донесен пред 30 години во градот Архус, меѓутоа од пред 15 години е вметнат и во македонското законодавство, така да сите оние граѓани кои што имаат било какво прашање или некој проблем во однос на законодавството со животната средина, може слободно да се повикаат на оваа конвенција. Помладиот соработник за аналитички работи во Агенцијата за заштита на правото на слободен пристап до информации од јавен карактер, Горјан Гилевски, во улогата на експерт пред присутните представи дел од посебностите на законот како еден од главните столбови на Архуската конвенција. На денешната обука ќе обрнеме внимание на неколку елементи. Пред се ќе обрнеме внимание на законот, како и нашата внатрешна пракса во агенцијата, која што сакаме да им ја прикажеме на учесниците, бидејќи тука се мешани учесници, имаме претставници од невладиниот сектор, како и претставници од јавните институции. Значи, имаме и иматели и баратели на информации, на кои што сакаме малку интерактивно да им прикажеме како функционира агенцијата, да се проанализира законот и да се развие одредена дискусија од која што можеби ќе произлезе една заедничка пракса. Ова е бидејќи голем број од граѓаните не се запознаени со Архуската конвенција и голем дел од нашето население во Македонска Каменица не беа запознаени со Архуската конвенција. Овој проект ќе придонесе поголем дел од младите и постарите да се запознаат со Архуската конвенција и да ги знаат правилата со кои може да постапуваат во иднина. Со цел приближување на оваа тема до граѓаните, до крајот на реализацијата на проектот на Регионалниот центар за застапување, планирана е и поголема промотивна кампања со телевизиска дебата и изработка на промотивно видео и материјали. Партнери на Регионалниот центар за застапување во реализацијата на овој проект се Здружението Амброзија од Пехчево и Еколошкото друштво Здравец 2002 од Македонска Каменица. Проектот е финансиран од Европската Унија преку регрант на Мили ЕУ Контакт Македонија.